и понатакри ќе продолжиме, нема да отстапиме од ова, колешките што кажат и господите, и тоа да ќе подржиме, до крај, до крај, додека не се исполни нашето барање. Е, дали ќе го успееме, дали не, ама се надевам дека ќе успееме. Мора да успееме. Мора да успееме. До крај ќе одиме, па... Не може и тие да не го земе живота на вечер. Добро. Треба и ние да јадиме. Како што може... Како што може тие да си ја покача платата, може на овие души да може да купа едно кило месо, бе. Не може касапница оди купува денески 100 грама месо, утре 100 грама... Као одиме, почнеме да купуваме во грамој. Пиперки да купуваме во грамој. Домати во грамој. Што правиме ние вака? 12.000 денари, два члена баба и дедо живеат. Дали може со 12.000? Дали за апчина да пари, дали за сметка, дали за дрва, зошто направите на математика вие? Направите, дали може да живе еден член со 12.000? Дали може, извинете, дали може да си купи гајчи прво? Ова е безобразност, бе. Ова е безобразност од владата. И нас, она министерка, че не вреджа. Како сме таа онака образована ја ставили на место и нас да не напаќа да не вреджа. Таму да не утеши, да ни помогни, да ги разгледат нашите барања. Тие шо права? Шо права, кажете ме, мафија е она. Она е мафија. Како може да не вреджа онака? Неприфатливо е од една министерка да не вреджа. Она не е прифатлива. Она треба сама да ни се извини и да си поднеси оставка треба. Едноставно треба. Пратам до министерката, вчера што нек ништо даде таква изјава, ја за не се гласав. Гласав, еве, и му се извинувам на овие пензионери овде што сум гласал. Што сум гласал за не се. Значи, предходната министерка што беше, предходната министерка сновште излезе на телевизија и кажа, може да се, да линеарно, да се подкренат пензите. И нека не не лажи, него неко застанат да кажат, и на крајот крајот гледат тие што се кажа снушти, што ќе се поскапува, со што ќе мене е на пазар, нема додим, нема додим. Тие само нека живе и како напрајат на државните службеници и разни други, да му, може да му се, да му се подкрени 78%, а овде тие што биле со 15 години пензија, не може. Не може. Смешки. Јас сум савески ангели. Не се живее со овие пари, стварно. Со полн старшин за мината на 3800. Седум нов закон некој дошол од 70-та навам. Неколку години ми сним, ми скираја. Што правиме ние со овие пари, не се живее. Како порано директорите наши ко биле во времето една куќа само имали или еден сан, а овие обогатија се обогатија за не знам преку ноќ за не знам колку живот. Што е ова? На што личи? А народ умира. Директори од поранешно секој три месеци делеве ја награди. И имаја само по една куќа или по еден сан. Друго ништо немаја. А овие сега шо е ова? Но што личи? Барем трошка дима за живот. Овие денови видовте што се случува. Отидовме масовно во Скопје, имаше преку 7000 пензионери од цела Македонија. Но за жал ни се случи трагедија. Прв пат Македонија излегува, односно пензионерите на Сдружение на Република Македонија на протест и имавме смртен случај од неготино. Сакам сега во овој момент едноминутно молчење на починатиот да искажиме и соочувство до семејството. Нека почива во мир. Господа не штити сите. Тоа долго чекање пред вратата на министерката, која што беше обезбедена со два кордони од полиција, не ни овозможи еден цел час да влеземе, кога виде дека луѓето се разотидоја, прати две службенички низ народот да го бара иницијативниот одбор и да не повика внатре, ама од пет души фазла не сакаше да примни. Влеговме внатре, поставивме прашања, таја упорно стоеше на тоа дека е нашето противуставно барање, но јас и сите ние не се согласуваме дека е противуставно барање, затоа Уставниот суд, дали го слушнавте, секако дека го слушнавте, не ја поддржува и професорот по трудово право кажа дека тоа е норматив што може да се договориме Сдружението на пензионери со Министерката и Сдружението на пензионери. Затоа ние нема да отстапиме, но
вчера разбрахме дека имале состанок министерката, председателката на пензионерите, од влада представник и представници од финанси и од здруженијата, не. И таја тука на тој состанок договорено е комисија која што ќе работи на нашите барања. Одма да и кажиме на министерката дека за да им ја олесниме работата на комисијата, дека ние се нудиме како членови на здруженијето на пензионери за побрзо да го реализираме нашето минимално барање од 3500 денари, дека нема да отстапиме и дека треба да го дадат со почеток од септемвриската пензија. Се додека не го удоволи нашето барање ова сега, во моментов, најбрзо, ние нема да отстапиме, ќе почнеме со поригорозни мерки. Значи, е замолувам министерката и председателката на фондот на Сдруженијето на пензионери, пошто кажала дека донезе нема никакво барање доставено. Значи, таја, кога од своето членство се засегна и се и постави два кордони од полиција, не ни, да, не ни даде да доприме ни до вратата на седиштето на Незино, а камоли до канцеларијата, односно на Незината кожна фотелја каде што седи. Значи, ги замолуваме дека нека ги слушат новинарите исцрпно и да знаат дека нема да отстапиме првично од ова барање. Им се нудиме уште еднаш велам за помош, за побрзо да го реализираме. Значи, ние бараме минимално, а па нашето барање министерката нека го зголеми, нека бидат 5000 денари. Затоа што трошоците видовте вчера, денеска, како отидоа некни, а уште кажаја дека ќе одат уште погоре цените. Значи, тие 3500 денари наше не ги изеде инфлацијата. Ние не ке можеме да купиме ништо, а не да платиме струја со тие 3500 денари или огревно дрво. Додека не ни ги одоволат нашите барање што им ги доставивме, пошто никаков одговор не слушнавме, немаме известување. Слушнав дека вчера и нашиот председател на Сдружение на пензионери бил на состанок кај председателката на Сдружението на пензионери, тие нас не ни и што не неизвестија, затоа ние ќе си продолжиме, а овие чланарина што ја плаќаме до сега, значи ние не се откажуваме од неја, туку ќе ја пренамениме во фондот за пензиско и инвалидско осигурување. Секој член да биде согласен на тоа, не можеме со сила никако да го натераме, затоа што ние и со сила овдека не сме дојдени. Ние овдека сме само иницијативно дојдени, значи овој народ, овдека што го гледате, и секој ден што е присутен, и оној во Скопје што беше, тој е чисто членови на Сдруженијето на пензионери на Република Македонија. Ние си ги бараме нашите права како членови, значи ништо друго не ни интересира. Ние сме ни од опозиција, ни од политичка партија. Сдружение на пензионери. Како се станува член на Сдружение на пензионери? Со самото заминување во пензија, кога заминуваме, ние подпишуваме изјава во фондот за пензиско осигурување, дека сме согласни да ни запират 150 денари за солидарна помош на погребна скрајаде и 30 денари како членарина на фонд на пензионерите на Сдружението, односно на пензионери. Додека се зема изјава, но додека сме задоволни, додека ако тие воопшто не одговарат на нашите барања и ако тие нашите пари ги трошат за лично обезбедување, ние не можеме да бидеме рамнодушни на сето тоа. Значи, ние имаме некои потреби. Ако тие може да одделуваат за плаќање на приватни обезбедувања, зборувам за сите здруженија, тогаш на оние што се најзагрозените, нека им ја платат електричната енергија, нека им купат дрва. Нека им дадат некаква помош. Значи, имат пари, не дека немат. Имаме сознание фондо неизвести дека пари има и дено не отстапуваме. Значи, не отстапуваме првично за септемвриската пензија од минималните 3500 денари. Значи, стоиме на тој став и ќе продолжиме и понатаму за реализација на нашите барања. Си ги бараме нашите права. Бараме едно парче леп. Одењето во Скопје мислев дека ќе вроди со плод. Ама после уна кажување и изјава на министерката дека не знаеме што бараме, толку ме изнервира,
Ние овде ка сите што сме собрани и сите од цела Македонија, немој да мислите а дека сме малоумни, дека не знаеме што бараме, дека само ни пика под нас поднос партиски сте, да и кажиме партија овде не мешаме. Ако ќе дојде партиски да гласаме, е тогаш ќе кажиме на министерката како се гласа и што се гласа. А сега ние сме овде како здружение на пензионери, ќе си ги бараме тие 3.500, па макар таја не праела и буда ли ненормални. Не знам што мисли женана, мисли дека, ами сите сме возрастни ние, сите сме над 70 години, вчера луѓе не, во понеделникот тргнаја, за таја онаква изјава да дај. Место да му дај утеха на луѓето, дека ќе гледаме, ќе праиме напори да биде се во ред, да земите некој динар, таја ви вели не знаете што барате. Јас точно знам шо барам, да можам да се дочепам до незе. Не сношти внучето во Германија е ми вели бабо, дали ти треба пари да ти платам, да ти пратам. И јас ќе ја молам, не клекна ја на колена, луѓе. На колена не клекна ја, не дотера ја дото, уште вака да почниме да праиме за тие 3.500. Како не се страмата и овај овде горе што седи и тие таму. Веќе не донесо ја на рабо на живото. На рабосне.